Еве јас од тука изјавувам, дај Боже да не е така. Вака како што сте трнати, ви гарантирам, ние ќе одиме во рецесија. Ние ќе имаме негативен раст на бруто домашен производ. Дај Боже да не сум во право. Меѓутоа, вака како што ги имате поставено економските политики и вака како што се движи македонското стопанство и економија, ние од тука изјавувам, ќе одиме до крај на година во негативен економски раст. Зошто? Заради тоа што претходно спомнав, капиталните инвестиции драстично и катите. Знаете ли, господине министер, дека во моментов ви се случува на завршени јавни набавки, на избрани изведувачи за капитални инвестиции, вие да ги поништувате тие јавни набавки? Па како не може да се реализираат? Ќе ви кажам, ако сакове интересира во кои институции, завршена јавна набавка, економскиот оператор ја добил, значи, и изградбата на некој објект во образование, во здравство и така натаму. Вашите ресорни министри ги рушат тие тендери. Ги тргаат на страна тие проекти, завршена работа. Па како планирате да создадете дополнителна вредност? Сите капитални инвестиции, сите автопатишта ги стопиравте. Гасоводот го стопиравте. Све имате генерално стопирано. До сегашната амандманска расправа, како што предходно напоменав, значи голем број од предложените амандмани што вие ги предложивте, во таа амандманска расправа, во дискусите на повеќе колеги и пратеници, кажувавте дека сте ги припишале од тогашната опозиција. Ако не се лажам, рековте дека сте припишале и сте превзеле 300 амандмани. Па ве запрашал колеги и пратеници од ВМРО-ДПМН, зошто кога го правевте, тоа е носевте буџетот за 2017 година, вие и тогашната влада не ги вклучивте амандманите кои сега ги предлагате како дел од овој ребаланс на буџет. Колега пратеници, мислам дека правите голема хипокризија, затоа што едно зборувавте минатата година, кога се носеше овој буџет, а сега зборувате сосем друго. Значи, неопходниот ребаланс на буџетот на средина од оваа година, што го направи оваа влада и Министерот за финансии и Министерството за финансии, значи, возможува непречемно спроведување на финансиската политика на новата влада за сервисирање на граѓаните и економијата во земјата, како и за реализација на политиката од програмата на новата влада.